Мултиплата склероза обично се смета за состојба која влијае на подвижноста, но факт е дека може да влијае и на когнитивните функции како што се размислувањето и меморијата. Колку МС влијае на когнитивните способности може да варира од човек до човек, вели доктор Скот Айрлен Потала, невролог специјализиран за мултипла склероза во Wake Forest Baptist во Уинстон-Салем, САД. Некои лица со МС немаат проблеми, додека други имаат симптоми на мозочна магла, како што се тешкотии со краткотрајната меморија, мултитаскинг или концентрација, вели тој. Ова може да се должи на воспалителна активност во мозокот, но може да има и други причини, вели доктор Отала. Можеме да провериме за други работи што би можеле да придонесат, вклучително и недостаток на витамини или лековите што ги користи лицето. На пример, понекогаш лековите за невропатска болка можат да влијаат на когнитивните способности.